Тамо некаде дока е мај месец, отлика. Имавме често пати координација со дел од луѓето од градот за да разговараме за проектите. Можам да ви ги наборам. Мостот кој што ги поврзува аеродром и Газибаба, Асном проектите, што беа прва и втора фаза, мостот Лјубљанска, Перонаков, сите буквално, универзална сала, Теодоси Гологанов, Васко Карангелевски, Есенинова, Борис Трајковски, Булевар, се можам да ги редам сите, да не ги оптимитувам. Да, со голем дел и од вашите градоначалници да. Имавме можност да видиме фотографирања на новите две улици што ги објекти. Почнавме, тоа е да, Бутелска, но... Скоевска во општина Бутел и така. Сакам да кажам дека до тој период бев одблиску вклучен. Имавме ресурни состаноци кои што траја со часови и договаравме некаква динамика. За жал, не се испочитува таа динамика. И на крајот од денот, ете, дојде до оваа ситуација во која што ние мораме да застанеме надвор од тие политики и од страна да ги гледаме, реков, ке ги подржуваме сите оние политики и проекти кои што се дел од овој концепт, ке подсетуваме на тие што се позаборавени, но исто така ке бидеме жестоки критичари и ке се бориме против политиките и проектите кои што не се дел од концептот модерна Скопје. Се оградувате ли сега?